СВР Штип расветли 12 кражби, кои во периодот од мај до јуни годинава на подрачјето на општината ги сторила деветчлена криминална банда. Сторителите се од Штип на возраст од 19 до 30 години. Осомничените за кражбите, против кои денеска полицијата поднесе пет кривични пријави, оперирале во куќи, дуќани, фирми, гаражи, дури и во патнички моторни возила, оштетувајќи ги граѓаните со над 600.000 денари. Со употреба на сила и погоден алат, како и користејќи згодна прилика, отварале врати и прозорци, влегувале во магацини, дуќани, гаражи, фабрики, куќи, патнички моторни возила во Штип, од каде одзеле разновидни предмети, како текстилна стока, електрични кабли, електромотори, интеркулер, садови за домаќинството, златни предмети, пари, мобилен телефон, стекнувајќи се со противправна имотна корист од околу 640.000 денари. Надлежните повторно апелираа граѓаните да превземаат мерки за заштита на имотот од крадци. Пред да ги напуштат своите домови, да ги превземат сите неопходни мерки за заштита на истите од кражби, односно да ги заклучат вратите, прозорците, балконите, гаражите, терасите, како и подрумите, и да ги остават внатрешните и надворешните светла вклучени. Дел од пронајдените работи и биле вратени на оштетените граѓани. Дел од членовите на криминалната банда од порано и биле познати на службите и против нив биле поднесувани пријави за вакви кривични дела.